Госпоѓо министерки, вие во вашиот мандат воа не го обечавте за ваков дом. Вие го обечавте за градинка. Ние од именик сме многу згрижени, што еве шест до седум пати јас воа дете го запишувам у Неготино во градинката, не го примат. А имам примање од 200 евра. Дали јас да останам од работа да го чувам детето или да го носам у градинка, а не го примат? И моето дете тука учи. Каква иднина он ќе гледа и што ќе научи од тоа нештото? Сега тука учи, он на прво оделение. И тоа нема се случи по никоја цена. Прашањата ви се одлични. Веројатно и јас би си ги поставувала ако не би знаела дека овој процес не е нов. Така, не е ништо што јас денеска го измислив или пред две недели. Ова постои веќе 11 месеци, од првото моје интервју може да го прочитате и до денеска постојано го зборувам и го правам истото. Сите објекти кои што министерката ги посочува како можни мали групни домови се во сопственост во овој момент на Министерството за труд. Веднаш да излезат екипи од општината, архитекти и проектанти кои што ќе може да посочат дали може да се направи доградба или реконструкција на дел од школото и да добиете многу брзо градинка. А зашто е спорно да овие деца кои што се здрави бидат со оние деца кои што имаат атипичен развој? Зашто е проблем тоа? Проблем е учат. Па и вие нашите деца здрави, утре ќе станат нездрави. Како ќе станат? Па така. Само една секунда. Знаеш зашто ќе биде проблем? Затоа што тие се сите мали деца од забавиштето од четврто одделение. А тоа дете не разбира утре дали ќе му се посмее, дали ќе му фрле со камен, дали ќе... Како ќе реагира тоа дете од таму? Не треба ти да ме викаш. Што треба после да правиме? Дали ти ќе дојдеш моето внуче да го спасуваш или треба да одам ја воа да го тепам? А не смеам да го тепам, тоа го казнил Господ. Не треба ти да ме повикаш. Не, ние сме паднати одзгоре, не сме виделе ништо. 100 години е тие објект. Јас ве повикувам да го посетите Демиркапија денес и да видите на што мириса Демиркапија, како изгледа Демиркапија. Е, па и тука ќе мириса, мори тетко. Ама не можат нашите деца да разберат што е таа болест. Зошто? Да, не е болест. Во состојбата што може за цел живот да даде на секој едно дете. Ние немаме ништо против тие деца. Ама дали утре нашите деца, кога се сретнат со таков случај, кога ќе бидат нападнати или ќе ги нападнат, кој ќе дојде? А мислите дека нема да има, дека тие се, мислите дека нема да Моето дете, слободно, јас имам дете од 5 години. Слободно го пуштам да се дружи со сите различни деца. Каде бе го пушташ ти, мори Господи? Каде што се сигурни. Нашите деца се сигурни тука во нашето село, на сред село. Значи, кај што е баш локацијата. Тука се сите деца сигурни. Си седат сами, без родители, без ништо. Бабите дома ги чуват. Немаме градинка. Значи ги пуштаме сами децата да си играт на сред село. И нема потреба некој да оде со нив. А сега ќе има потреба, значи, некој да се врзува. Што треба ние сега да ве учиме вас како треба да правите? Живеат, јас знам како живеат по улиците. Питачот за шишиња за 10 денара. Така функционира порака. Не е така. А затворени ќе бидат во просторијата. Не, нема да бидат затворени во просторијата. Они се на подвижни кога излегуваат надвор, се движат со колички, со помош на негувател.